Значи, денес е, ќе речам, последниот дел од активностите на проектот Споделена претприемачка околина за креативната младина. Проектот е финансиран од Европската Унија во рамки на Cross Border Cooperation програмата помеѓу Република Македонија и Република Бугарија, поточно југоисточниот дел од Република Македонија и југозападниот дел од Република Бугарија, и Здружение Инвентивност заедно со проектниот партнер Оптимист од Бугарија го реализираме, повторно ќе кажам, проектот со назив Споделена претприемачка околина за креативна младина. Самиот назив на проектот покажува дека се работи за проект кој што треба да обезбеди место, значи работна средина, во која што креативната младина ќе може да стекне повисоко ниво на знаења и вештини за креирање на бизнис идеи кои што потоа ќе станат реалност и ќе придонесат кон развој и раст и развој на Република Македонија или поконкретно на регионот во кој што припаѓаат. И исто така, како што рековте, се одржува, организира оваа работилница со цел да се слушнат креативните бизнис идеи кои што беа иновирани, ќе речам, во претходните активности на проектот, за да се споделат тие бизнис идеи и да се создадат трајни врски и партнерства помеѓу младите од Република Македонија и Република Бугарија. Доаѓате од економската сфера, вие сте професор, од она што го слушнавте барем досега или во процес на евалуација на тие бизнис идеи, колку вие сте задоволни и сметате дека имаме ние креативна младина на кој што треба да му се посвети поголемо внимание, на некој начин и да ги поттикнеме, да ги потпомогнеме или поттурнеме за да почнат со свој бизнис? Верувајте ми, јас сум пријатно изненадена прво од интересот на младите да се вклучат во ваков проект и во вакви активности, заради тоа што имавме, значи, доста интерес од младите, од нивниот интерес да учествуваат во сите работилници кои што претходно беа изведени, и ќе потенцирам дека важноста на сите активности во овој проект е тоа што беа вклучени меѓународни експерти. Значи, имавме експерти од Европската заедница, кои што ги држеа работилниците за обука, за креирање на претприемачки дух и претприемачки вештини на младите. Значи, имаше интерес многу, имаше, значи, искреирано, произлегоа многу, многу добри бизнис идеи, кои што, впрочем, и на денешниот настан се покажаа како идеи кои што пробудија интерес кај останатите учесници на овој настан и на оваа работилница, за да бидат дообјаснети, дообразложени и да се знае за ефектите кои што ќе ги донесат тие бизнис идеи.